Неизвесен стартот на учебната година за професорите од средношколските центри од крајниот исток. Во сите средни училишта се чека согласноста од ресорното министерство за формирање паралелки со помал број ученици, но и одлуката на општинските совети, бидејќи бројот на предвидени паралелки согласно со конкурсот не одговара на бројот на запишани средношколци во овие средношколски центри. Во Делчево во прва година се запишале 97 ученици, од кои 89 се во гимназиска насока, а 8 во стручна, текстилна и хемиско-прехранбена насока. Петте паралелки не можеме да ги формираме во прва година без да добиеме согласност од Министерството и од Општината за формирање на паралелки со помал број на ученици. Бидејќи бројката 89 колку што се примани ученици е помала за 5 паралелки од законски предвидениот минимум кој што е 25. Законскиот минимум за формирање една паралелка е 24 ученици, па доколку не се добие согласност од Министерството, но и од Советот, на дел од 54-цата професори во Делчевската гимназија, им демне над главата технолошкиот вишок. И доколку не добиеме согласност, учениците ќе бидат згрижени во гимназиското образование наместо во 5 во 3 паралелки, колку што дозволува законскиот минимум. Па тоа значи дека ни се намалува потребата од наставен кадар. Ќе биде поголема бројката на наставници кои што ќе им се намали фондот на часови или кои што воопшто нема да имаат часови. Значи може да се јави потреба и од прогласување на технолошки вишок. Делчевските советници се согласни в понеделник да одржат титна седница на Советот со само една точка на дневен ред, а тоа е формирање паралелки со помал број ученици, но тоа ќе се случи откако ќе се добие согласност од Министерството. Слична е состојбата и во Беровската гимназија, каде во прва година во гимназиска насока се запишале 82 ученици, а во стручната, текстилна и угостителско-туристичка насока 27. Овде предаваат 50 професори на вкупно 410 ученици.